Кога дојде утка се прави гласањето, виде нашата партија оте работа дека не оде. На 1946 од 1 јуни почнаме на организацијата да. Па истио продолжеток се го терак, нача шо се терак работа како главен един там. Арнома на 1947 година, у јули месец, то шо работеше Мици Сачета и Гоце Аджиево, и да вечер дойде Мици Сачета, ми вика, Танас, Танас, ай чой ме ке вадна. Дека бре, на Райкович. Шо ќе вадиш бе на теб, бобо те издриян? Ама не сакона, не оди бре, нек не имше у Наколю Янов нивета, гърцка войска там кашетала и каршуме ведек, и сус скорните чели, карфи там дека газале, ни моди, ке та фатат, не ке можеш да изтраеш, ке накажеш и нас. Нео, нео, бо. И Гоце Аджиев, го ќе раса там кад на ратија избега. И јас му викам, Гоце, во не е за вера, во пајќе оде, ајде дојдем у таа твојта дупка да се скрие. Ех, ти Патанас, а на работа, а работиш, се ќе посериш. Брени ми да умриме, бајдава. Не, јас не одам у дупка. Е, чим ти не